Овој модул ги запознава професионалците за образование на возрасни и лицата со високофункционален аутизам со теоретските основи и практичните примени на управувањето со општествениот живот и интеракцијата. Активностите во овој модул се фокусираат на справување со социјалните предизвици и техники за учење социјални вештини што ќе го направат животот поквалитетен. По завршувањето на овој курс, учесниците ќе можат да ги дефинираат социјалните вештини и ја објаснат нивната улога во комуникацијата. Ги идентификуваат вообичаените тешкотии во социјалната интеракција кај млади и возрасни лица со аутизам. Ги објаснат факторите што придонесуваат за социјална изолација и нивното влијание врз менталното здравје. Анализираат стратегии засновани на докази за развој на социјални вештини, вклучувајќи АБА, обука за социјални вештини, социјални приказни и интервенции со посредство на врсници. Истражат интервенции во заедницата, вклучувајќи групи за социјални вештини и специјални олимписки програми. Ги разберат принципите на ефективно функционирање на групите за социјални вештини. Развијат вештини за самозастапување и ефективни комуникациски стратегии. Применуваат практични алатки и адаптации на средината за поддршка на социјалната успешност. Ја препознаат важноста на индивидуализиран пристап во социјалните интервенции. Социјалните вештини претставуваат способности што ги водат нашите вербални и невербални интеракции. Кај лицата со високофункционален аутизам, тешкотиите во толкување на социјални знаци, одржување разговор и градење односи често доведуваат до социјална изолација. Социјалната изолација е значаен ризик фактор за менталното здравје, поврзан со анксиозност и депресија. Овој модул се фокусира на вообичаените социјални предизвици, стратегии засновани на докази за развој на социјални вештини и значењето на заедницата, односите и самозастапувањето. Современите пристапи ги третираат социјалните вештини како способности што можат да се учат и развиваат со соодветна поддршка од професионалци и структурирани интервенции.